Неколку граѓански здруженија заедно со Организацијата на потрошувачи започнаа со реализација на проектот насловен „Фер со потрошувачот“, кој има за цел развивање на иновативен модел за соработка на граѓанските организации со деловниот сектор, односно градење капацитети кај организациите да даваат услуги за сертифицирање на претпријатија за фер практики кон потрошувачите, што би дало придонес во подобрувањето на довербата на потрошувачите кон бизнис секторот. Меѓу другото, со проектот ќе биде поддржано сертифицирањето на 30 компании за да се стекнат со ваквиот сертификат и да добијат препознатливост во јавноста, да се издвојат од други компании што можеби немаат толку развиени практики за фер однос кон потрошувачите. А од друга страна, преку проектот ќе бидат оспособени најмалку 11 локални граѓански организации кои ќе добијат и грантови, меѓутоа ќе добијат и обука, со која што ќе можат да го спроведуваат ваквиот сертификат, да го нудат на компаниите и да вршат верификација дали ги исполнуваат критериумите за да го користат. Според здруженијата кои го реализираат проектот, истиот ќе резултира со воспоставен иновативен модел на услуги дадени од граѓански организации кон претпријатијата за стекнување на сертификат „Фер со потрошувачот“. Секако дека очекуваме, значи, безбедност на производите, рекламирањето да биде соодветно, без измамни пораки, декларирањето на производите да биде, нели, соодветно со соодветни фонт на букви и сите други области каде што потрошувачите се активни, како што е дигиталниот пазар, како што имаме, нели, продажба на далечина, да се почитуваат тие договори, односно кога една фирма продава онлајн, треба да ги има сите оние потребни документи кои што му овозможуваат на потрошувачот да се откаже во рок од 14 дена. Истото треба да се знае и за фирмите кои што продаваат надвор од деловните простори. Областа на дигитализација е многу битна и она што би значело заштита на човековите права, меѓутоа заштита пред се на нашите лични податоци. Проектот ќе се спроведува во идните 30 месеци. Истиот веќе беше промовиран и во Скопје, а ќе даде придонес за финансиска одржливост на граѓанските организации преку понуда на услуги за деловниот сектор.